Now it's time for Oromakedonsko with the latest news and best music from Macedonia with your host Boško Rajčalski. Dragi slušatelji, dobar dan. Je slušate makedonskata radio programa Oromakedonsko. Svekoje nedela su početok 3 časa od poplane na WNWI 1080 AM so vašiot voditel i urednik Boško Rajčalski Pelisterski. За сите коментари на критики или сугести, телефонирайте кај мене на телефон 810-335-5552. Почитувани слушатели, ви посакуваме пријатно неделно расположение. Најпрво честит утрешниот 8 март, Меѓународниот ден на жената. На сите драги наши слушателки и на сите дами кои ја помагаат радиопрограма во Оромакедонско, што постои над половина век. По повод 8 март, утре во Скопје ќе се организира марш за женските права. Ќе била упатена порака дека не може да бидат жените слободни кога се уште се борат за нивните работнички права, за нивното достоинство и почит. А пописот на нашите иселени браќа на македонците во светот продолжува електронски со пополнување формулар од Државниот завод за статистика. Меѓутоа, искусни компјутерџи веќе предупредија дека имало проблеми и грешки, дека можело, например, некој од овдека од републикава да го попише некого кој е во странство и така да се лажираат податоците. Од Државниот завод за статистика вела дека не можело тоа, оти службите ги проверувале резултатите. Од Заводот за статистика се заканија и со казни за можните фалсификатори. Сите податоци за Македонија и македонците, бугарска фирма ќе ги има на дланка. Таа била одбрана од владата да го прави пописот во Македонија. Не е баш јасно зошто и како токму бугарите биле избрани или ако тоа не е политичка одлука. Опозицијата бара да се одложи пописот оти коси епидемијата, а многумина велат оти дома нема да пуштаат да им легуваат попишувачи поради страф од инфекцији. На македонската влада, парламентот изгласа доверба со 62 гласа за. Сепак, довербата е добиена со само еден глас повеќе од потребното мнозинство од 61 пратеник. Премиерот Зоран Заев рече дека можела да се формира широка влада и дека била потребна нова и поинаква влада, меѓутоа за која би се разговарало и договарало. Веднаш од ВМРО-ДПМНЕ одговорија дека тие биле подготвени да се дискутирало за нова експертска влада со премиер кој не би бил партиски, туку експерт и кој би бил прифатлив за сите, па тој да ја води државата до следните избори. Меѓутоа, против бил преседателот на ДУИ Али Ахмети, кој реколо ти опозицијата требало да ја критикува власта. Американскиот секретар за одбрана Лојд Остин, заблагодарувајќи се на честитката по повод неговиот избор, во писмото до Министерката за одбрана Радмила Шекеринска вели дека Македонија е ценет пријател и сојузник и очекува соработката да биде поголема во наредниве години. Америка високо го цени придонесот на Македонија во мисиите на НАТО во Афганистан, Ирак и Косово, истакнува секретарот. Многу е раширен вирусот кај нас и постојано се високи бројките на новозаразени. Според Министерството за здравство имало 722 нови случаи со коронавирус од направените 3700 тестови. Најмногу се во Скопје, потоа во Прилеп, Кавадарци, Гевгелија, Битола, Гостивар, Тетово и други градови. Оздравеле 186 пациенти, а починале 9. Досега во Македонија има инфицирани 106832. Оздравеле 94461 пациент, а починале 3185. Сега активни случаи има 9186. По неколкуте месеци најави и празни ветувања дека вакцините ќе дојдат сега те после. Конечно се очекува првата пратка да стаса од Русија. Македонската влада направила план за борба против корупцијата, велеки дека прво ќе се расчистувало со остатоците од минатиот режим, потоа се најавува конфискација на имот, а враќањето на парите од криминалот да не заглавувало во судовите. Побарано е да се пријавувало секое незаконско работење на функционерите и секое мито, секој рушвет што би се земал давал. Од партијата Глас за Македонија, планот на владата за борба против корупцијата го нарекоа урне без салата, во која има од се по нешто за на крајот да не се направило ништо. Македонија издаде осмата еврообврзница и се заборчи за уште 700 милиони евра, со рок на враќање од 7 години и со камата од 1,6%.
Парите ке биле искористени за враќање на третата еврообврзница од 500 милиони евра и за потреби на буџетот. Со се последнава, досега Македонија издала 8 еврообврзници. Меѓутоа има критики дека владата ја носи земјата во банкрот и оти секое четиричлено семејство е задолжено за нови 2400 евра. Лани во последните 3 месеци во Македонија имало 151.000 невработени лица, од нив 93.000 се мажи, а 58.000 жени. Македонската академија на науките и уметностите одбива да се прекрсти и во името да го ставила зборот Северна. Некои академици се заканија дека ако го смени името, тогаш тие ќе ја напуштат академијата. Премиерот Заев се закани дека морала да се прекрсти оти според договорот со Грција, се променуваат имињата на сите институции кои се финансирани од државата, меѓу нив е и Македонската академија на науките и уметностите. Реакциите продолжуваат докаде ли ќе се оди со овој понижувачки прекрстувачки бран за збришување на името Македонско. Председателот на МАНУ Љупчо Коцарев, кој веќе алармираше дека ќе се укинувале на филолошкиот факултет катедрите по македонски јазик и македонска книжевност, беше критикуван дека шири неточни вести. Набргу потоа Коцарев ја цитираше програмата на факултетот, во која стои дека 11 катедри на филолошкиот ќе се заменеле со 5 одсеци и ни еден од нив не го содржи зборот македонски. Пламна реакција и поние скандалозни предлози на експремиерот Лјупчо Георгиевски, кој ги дал за решавање на спорот со Бугарија, меѓутоа сите обврски се само за Македонија. Многумина го искритикуваа дека одработува за интересите на друга држава. А тој самиот се пофали дека прв дал идеја за да се прекрсти Македонија во Северна. Сега предлага нашава земја да дадела гаранции дека немала претензии кон, како што ја нарекува, Источна Македонија, да не ги помагала македонците во Бугарија, а парламентот во Софија да изјавил оти македонската нација и македонскиот јазик биле формирани 1944 година. Така смета Георгиевски. Меѓутоа, стотици и стотици години на ова македонско тло, под ова македонско небо, нашите предци зборувале македонски, имале македонски обичаи, зачувале традиции, има небројани артефакти, има записи, има книги и така натаму и така натаму. А да подсетиме дека во 1990 година Лјупчо Георгиевски на еден митинг на ВМРО рекол дека Македонија постои над 2000 години и од оваа македонска територија тргнале војските на Александар Македонски, а првата христијанска црква во Европа е во Македонија. Новоизбраниот српски патриарх Порфири изјави оти не бил пророк, ама верувал дека ќе бил надминат проблемот со Македонската православна црква Охридска архиепископија и да се најдело решение согласно каноните, а не со политички притисоци. Велики, оти му било важно да се дојде до решение. А Бугарија се меша во внатрешните работи на Република Македонија, та нели подпиша договор за добрососедство, откаде ли ги изнајдоа дека кај нас имало 100.000 бугари и тие немале исти права со другите во Македонија. И додека нашава власт ниту ги спомнува македонците во Бугарија, министерот за надворешни работи Бујар Османи вели да се сменел дури и уставот наш македонски за во него да се ставеле бугарите. Одма од ВМРО му порачаа дека Османи можел да го менува статутот на неговата партија ДУИ, ама не и уставот на Македонија. Наши експерти велат дека главен проблем на Софија се македонците и нивните права во Бугарија, кои таа не ги признава. Бугарија е притисната и е даден рок од Советот на Министри на Европа до 1 јуни да ги регистрира организациите на македонците во таа земја. Власта дозволи Бугарската национална телевизија да се емитува на канали во Република Македонија, но уште првиот ден програмата на телевизијата навреди и налути многу македонци. Од партијата Гром рекоа дека Бугарската телевизија арогантно и некултурно ја презентирала својата шовинистичка пропаганда и тоа со негирање на македонската нација и побугарчување на видни македонски револуционери. Бизнисмени од Пелагонија се незадоволни, оти државата малку вложува во овој регион. 20 години нема нови патишта, а без добри патишта тешко оди економскиот развој. Тие бараат да биде непречен и транспортот од Солунското пристаниште и да се отвори граничниот премин Меджитлија кај Битола кон Грција, кој 8 месеци е затворен. Уште неколку информации. Неколку земјотреси од Грција ја стресо и Македонија. Овдека беа со јачина меѓу 3 и 4 степени според европската скала.
На планината Пониква над Такочен една девојка загинала, а две млади лица од Кочанскиот крај биле повредени кога со автомобилот излетале во провалија длабока неколку десетици метри. Во Дојранско со градежна машина бил усмртен 47-годишен работник, а друг 45-годишен градежен работник од Богданци паднал од скелето во Гевгелија и починал на самото место. Рафали, пукотници, разбудиле многумина во скопската населба Топанско поле. Биле изрешетани во нивната кола 24 и 26 годишните Африм и Бурим. Полицијата трага по убиците. Свекрва и Золва се нафрлиле и ја испотепале 24 годишната сна од Кавадарци кога ја начекале во дворот. Ама битолчани со почит кон своите драги дами. Битолчанка уште во 1915 година била избрана за мис на Македонија и првата жена тракторист прогласена во Југославија била битолчанката Милица Павловска, а уште многу други познати жени, борци, глумци, пејачи, хуманисти, археолози, лекари, фармацевти и други професии од Битола се представени на изложбата на фотографии отворена во Центарот за култура на овој град. Еве толку за денес од Република Македонија. Драги слушатели и пријатели, драги наши браќа и сестри, ценети мои македонци, уважен колега, уредниче Бошко Рајчевски-Пелистерски, ти кој правиш многу за да одржиш ова радиопрограма што постои над 50 години, значи на сите вам, Фиданката Наскова од овде од Македонија ви посакува добро здравје, добра мисла, ведро расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Почитувани и ценети слушатели, уште во почетокот на денешниот програм да кажам дека утре 8 март денот на жените. Од името на Оро Македонско на сите жени, односно на понежниот пол, им го честитам утрешниот празник 8 март, пожелувајќи им добро здравје во вашиот живот, а пред се голема љубов со вашиот партнер. Да останеме во надеж дека утре ќе примите букет цвеќе и грст бакнежи. Доколку од неоправдани причини тоа не го примите, а заслужувате да го добиете, тогаш дозволете ми таа празнина да ја пополниме со благословот од Оро Македонско. Не само утре. Вие заслужувате 365 дена во годината да ве сакаме, милуваме и негуваме. Честит празник! И една пословица гласи: докторот кој пушеше на пациентот му рече: не гледај што правам, слушај што зборувам јас. Тука ни беа гости и Росна Китка. А, да, и Росна Китка. Распејаната екипа. Животот прави зврчки мали, тогаш ти најмногу ми фалиш. Сакај ме, кога нема утре за нас, во ова убило ти си ми спас. Љубовта е со 300 ума, но не можам тебе да ти глума. Сакај ме, кога нема утре за нас, твоите преградки се мојот спас. Заиграј душо боса, расплети црна коса, како вино испиме. Заиграј душо моја, ова е песна твоја, ноќ да со тебе кратка е. Yeah.
Ова година се навршија 100 години од раѓањето на Блаже Конески. Неколку збора за македонскиот јазик. Македонскиот јазик и македонската книжевност ќе заминат во историјата. УКИМ планира да ги укине овие две катедри на филолошкиот факултет, предупредува првиот човек на МАНУ Љупчо Коцарев. Според него се удира по се што е македонско. Вели ова е последниот удар во името на Конески во годината во чест на Конески. Пораката што се праќа со укинувањето на двете македонски катедри и дома и надвор е јасна. Тоа ќе предизвика, тоа го знаат подобро тие што се многу повеќе упатени од мене. Лавина непопуларни реакции во светот по однос на македонистиката, што ќе резултира во гаснење на многу катедри одсеци ширум светот, каде што се учат македонскиот јазик и книжевност. Не верувам дека овие зборови ќе допрат до некого, но јас сакам да ги изречам. Се брише се што носи македонско име, се урива македонистиката на филолошкиот факултет, темелникот на македонската државност. Жалосно. Дека македонскиот јазик ќе се брише од филолошкиот факултет пред повеќе од еден месец предупреди и универзитетската професорка Јасна Котеска. Прво Мила смислила десетолетка без науки додека дојдат бугарските учебници по историја. Второ, на филолошки без писмен допис се планирале две научни гранки, лингвистика и литература, а македонскиот да бил тек дел од гранките. Инаку можниот ваков потек нуким доаѓа во моменти кога од Бугарија стигнуваат пораки дека македонскиот јазик бил бугарски диалект, а барат и официјално да сме признаеле дека македонскиот јазик не постоел пред 1944 година. Што се несува за пописот во диаспората, драги слушатели, ке слушниме од мојот колега Ицо Најдовски, кој гостуваше на телевизија 24, и ако ние не сме толку запознати, па тоа ќе го продолжи Ицо Најдовски. Чуваме Ицо Најдовски, добро утро. Добро утро, Анета. Да, добро утро за вас, од кај нас добро вечер. Ајде да ме прашам и вас, дали се обидовте, дали се попишавте? Вие, вашето семејство, близките? Не, јас не успеав ни да го добијам линкот, затоа што воопшто ние немаме никакви информации од Северна, овде во Австралија, ниту конзулатот, ниту амбасадата, ниту пак од Заводот за статистика на Македонија имаме некакви информации. Македонската заедница во Австралија воопшто не е информирана за пописот и дека започнува денес. Знам, тоа е едно кукавичко јајце снесено и излетано од седелката. Иве властите, имаме представник од Државниот завод за статистика. Вилот на вистина е направен пропуст, но не можеме да избегаме и од фактот што еве веќе дебатираме. Пред диаспората ќе биде цел еден месец, ќе има шансата, доколку се сака сепак да се само попишете, дали ќе искористите можноста, еве веќе сте информиран, да речеме, теоретски. Па видете, генерално да земеме во предвид дека македонската заедница, исто како и населението во Република Македонија, нема да мислите дека сите знаат да употребуваат и да раководат со интернетот и да отварат линкови каде што можат да се попишат. Не е тоа така лесно. Ние живееме на еден континент кој е поголем од Европа, и само Мелбурн е три пати поголем од целокупна Македонија. И замислете, ви имате таму 4000 попишувачи кои ќе одат од куќа на куќа, а овде кој ќе ги попише и кој ќе им објасни на овие наши луѓе овде во Австралија како треба да се попишат и дали може. Та е една работа. Втората работа е тоа што Република Македонија воопшто не водела сметка за нас во Австралија. До сега во изминатите 30 години ние многу малку имаме, мале многу бројот на државјанства овде во Австралија кои ги поседуваме и кои имаме матичен број кој може да се внесе и да се отвори линкот да се влезе, да се регистрира. Мислам, тоа намерно се правеше во изминатите години. И бидејќи македонската заедница во Австралија е најкрупна, најголема, најсилна, најорганизирана, а и најмногу сме ние запоставени и деградирани. Дали вие лично сметате дека треба да се мобилизираат нашинците, без разлика дали денес или за две недели ќе се информираат дека има попис? И дали сметате дека ние, како Македонија, треба да имаме увид за тоа колку граѓани наши живеат, работат во странство, се трајно или привремено иселени? Ево, драги слушатели, оставаме на вас да вие размислите дали сакате да се попишете или не, додека ние, како
radio programa od konzulata uopšte ne sme obavesten kako što to porano makedonski konzulati gostuva na našeg radio programa. Sustreke neka bide. Sponsor na današnjoto intervju je Wilbrook Kia. Telefon 630-986-5000. Мјалко во бегство, мјалко се врате. Една циркус театар, да слушни ме. Господин Мјалков, добар ден, помоги да не сте? Да, тука сум. Е, набивам, тук сте овде во Скопје, бевте во бегство или? Не. Цела Македонија ве параше, полиција... Разбрав утово и за тоа ми е наистина жал. Еве, доаѓам, откако дознав, да се јавам во обвинителството. Вчера бев, на жалост, наистина болен, со преку 40 температура, и кога утрово дознав за ова што се случува, еве, решив да дојдам и да се јавам. Каде бевте? Бевте овде во Македонија, така? Каде? А зашто? Дека не може да ве најдат дома во Мериот? Не, не, бев изолиран, затоа што имав симптоми на корона, и со 40 температура, главоболки, и од причина што сакав да се изолирам од СТС-то, па вчерашниот ден го поминав во изолација. Би сакал да искористам оваа прилика да се извинам на целата македонска јавност заради непријатноста што се случи во државава, од тоа што вчерашниот ден го поминав во изолација. И уште еднаш јавно го повторам онај мој звон што го имам дајно, дека аз никогаш нема да побегам. И еве ме гледате, јас сум тука. Навистина ми е жал за ова што се случи. Се извинувам на владата, премиерот, на министрите, на правосудните инстанции, на сите останати. Тоа е тоа. Се го водите по ово обвинителство за организиран криминал за? Па, водам да го примам решението. За бегството на Сашо Мјалков, Мицковски, да слушаме како тој го коментира тоа. Па тоа е дел од овој театар, од овој циркус кој што не го нарековме и срам кој што го нанесе Зоран Заев и Спасовски на Македонија и на Грагенија. Ако предходно нема доверба во политиката, сега после овој театар уште повеќе и после овој циркус уште повеќе ќе нема. Инако луѓе кои што го познаваат Мјалков велат и кои што се ете негови блиски пријатели, сега веќе на големо зборуваат дека во последните недели, да не речам месеци, единствено со кој што комуницирал и со кој што имал, би рекол, непосредна комуникација и огромна доверба, и кого го слушал, тоа биле Зоран и Вице Заеви. Барем од тоа што тие го зборуваат, сега знаете, ние сме држава каде што многу работи се зборуваат, но ова се кредибилни извори кои што велат дека довербата била на тоа ниво да практично никој друг не слушал освен тоа што ќе го кажале Зоран и Вице Заеви, бидејќи тие практично му ветиле нему дека нема да се случи тоа што денеска се случи. Но очигледно дека притисокот бил во даден момент преголем и врз Зоран Заев и тој морал да ги примени оние за нему познати методи кои што јавно ги кажа на пресконференцијата, уцени, притисок, закани и така натаму. И овој практично мора да се враќа од бегството. Јас сум згрозен за тоа што се случува, не за тоа што очекувам повеќе од Зоран Заев, туку едноставно што дополнително, кога мислите дека тој го допрел дното, тој копа подлабоко и оди уште во по некое дно. Dobar dan i srdačan pozdrav svim slušalcima radija. Moje ime je Bojan Vešković i u ovom uključenju podijelit ću sa vama 4 osnovna Medicare pravila. Ja ih zovem 4 zlatna Medicare pravila koje treba da znate da izbjegnete velike medicinske račune, penale za kasni upis i skupe lijekove sa Medicare osiguranjem. Za vas koji me slušate po prvi put, mali uvod, ja već godinama pomažem osobama širom Amerike sa njihovim Medicare osiguranjem. Bilo da ste novi na Medicare i treba da nađemo pravi plan ili vam trebaju neka objašnjenja, bilo da već imate Medicare i imate neke probleme sa osiguranjem.
Konsultacije sa mnom su besplatne i daću svoj broj telefona na kraju ovog uključenja. Sada krećemo sa pravilima. Pravilo broj 1. Upišite se u Medicare program na vrijeme. Za Medicare treba da aplicirate kroz Social Security administraciju 2 do 3 mjeseca prije vašeg 65. rođendana. Ako imate osiguranje preko firme, bilo da je to vaša firma ili firma od vašeg supruga ili supruge, vi imate pravo da odložite upis u Medicare i zadržite taj plan dok god imate beneficije. Međutim, ako nemate zdravstveno osiguranje ili imate individualan plan kao što je na primjer Marketplace, vi bi trebali da aplicirate za Medicare jer ako to ne uradite na vrijeme, plaćate penale za kasni upis. Pravilo broj 2. Medicare nije besplatan, nema pokriće za zubara i lijekove i ne plaća 100% za pokrivene usluge. Državni, to jest original Medicare, se plaća $148.50 svakog mjeseca u 2021. godini. U zavisnosti od vaših prihoda, neki će plaćati više, to jest veću mjesečnu ratu, dok će neki biti oslobođeni ovog plaćanja ako se kvalifikuju za državnu pomoć. Medicare ima troškove, to jest ima deductible i za većinu pokrivenih usluga plaća 80%, a vama šalje 20% vi da platite. Dobra strana Medicare osiguranja je što važi svuda u zemlji, to jest u cijeloj Americi, i većina doktora i bolnica će da vas prime sa ovim osiguranjem. Mana i najveći problem koji ima Medicare je u tome što ne postoji limit koliko vi možete da potrošite u toku godine. U prevodu, 20% koje vi treba da platite uvijek važi bez obzira na cijenu. Pravilo broj 3. Da pokrijete 20% koje Medicare ne plaća, trebate Medicare supplement osiguranje. Ovo je sekundarno osiguranje, to jest dodatak na državni Medicare. I ovo osiguranje nastavlja da plaća gdje Medicare stane. Tako, na primjer, ovih 20% će da bude plaćeno za vas i vi ste mirni što se tiče troškova, a i dalje idete doktoru kojem hoćete svuda u zemlji. Iako nije obavezno, Medicare supplement osiguranje može da se uzme zagarantovano samo u prvih pola godine od kad osoba ima Medicare Part B ili od kada napuni 65 godina, šta god je kasnije. Kad prođe ovaj upisni rok, mi i dalje možemo da apliciramo, ali izdavanje ove vrste osiguranja više ne zavisi od nas. Možemo biti primljeni ili odbijeni u zavisnosti od vaše medicinske istorije. Da vidimo koliko košta i apliciramo za Medicare supplement osiguranje, možete da pozovete moju kancelariju na 773-895-8363. Pravilo broj 4. Državni Medicare ne pokriva lijekove. Za to vam treba Medicare Part D. Medicare Part D se uzima odvojeno od državnog Medicare osiguranja. Iako Medicare finansira i kontroliše ovaj program, on se sprovodi kroz privatne osiguravajuće kompanije. Ukoliko imate Medicare, a nemate osiguranje za lijekove makar 63 dana, plaćat ćete penale za kasni upis, nažalost. Zbog toga je najbolje aplicirati za ovaj program na vrijeme i to možete da uradite preko naše agencije. Za dodatne informacije i pomoć pozovite me na 773-895-8363. Ponovit ću broj telefona još jednom. 773-895-8363. Konsultacije su besplatne. Prijatan dan. Wilbur Kia i Wilbur Ford danas može da vize za dvoj presled, polesno i pobrzo da kupite nov ili used Kia ili Ford Truck. Telefonirajte kaj Simeon Talerski na 630-986-5000, za da dobijete cena i specijalna ponuda. Vašiot kredit će vi se odobri preko telefon. Samo telefonirajte kaj Simeon Talerski na 630-986-5000. Isto tako imamo commercial, vans
i Trox, Phil Wilbur Kia i Ford Car Dealer koji se nalazi na 7335 Kingery Road, samo jedna majla severno od Makedonskog crkva Sveti Kiril i Metodi. Danas život je brz i dinamičan. Automobili danas nisu luksuz, ali su potrebni za ovaj brzi život. Ako vam trebaju dobar i povoljan auto i za vaš stari auto da dobijete najbolju ponudu, to sve možete naći kod nas, Willowbrook Kia. Mi se nalazimo na 7301 South Kingery Highway u Willowbrook i naš telefon je 630-896-5000. I pitajte za mene, Danny ili Trajče. Once again, naš telefon je 630-986-5000. Dobar dan, moje ime je Bojan Bešković i ovo je reklama za moje usluge. Ukoliko imate probleme sa Medicare osiguranjem, bilo da su to skupi lijekovi, doktori koji vas ne primaju jer nisu u mreži, ili imate velike medicinske račune ili plaćate skupo osiguranje, pozovite me na 773-895-8363. Medicare osiguranje je moja struka, to je specijalnost i već godinama radim sa Medicare populacijom i nudim besplatnu pomoć i konsultacije. 773-895-8363. Poezija. Nok v Solun. V moj odgovor se pritel древен град, додека еги тони в масленови отпочин. Гори просторот од темен сгуснат чад и јевен нок да спие во моите очи. И се топи во моето огнено тело и песната што гори како камен летен. О, нок, зар сумо твоето око врело и дош што плуска во побродот ветен. Ме уби овој град со морето што пвене и ме крева во облаци бели. И знам, неговата младост мина в мене и во морските птици врели. Цвет сум во тие очи што горат како луна и ги носам сите води што пеат како дете. И гледам, еден сликар слика буна, додека морето е толку убаво, само лете. Хумор. Треба да пристигнат вакцините од Западна Европа или Америка или Русија. Може би и кинески, тоа ни самиот Филипче не го знае, овде на граничниот премин е собрана мала избрана дружина која со трепет во срцата и со нетрпение ги очекува вакцините. Еве, можам да забележам дека странецот со пакет вакцини доаѓа, ги носи вакцините, пристигнаа вакцините, драги гледачи. Браво. Сега имаме една рецитација. Фала многу за пакетот што ни го подававте, Европо и Америко. Господ, здравје да ви даде. Браво, благодарам. А сега представникот од владата сака да даде благослов. Го благословувам овој пакет и посакувам течности за што се во него, што побргу да влезат во нашите организми и што побргу да го победиме овој вирус и да продолжиме да живееме нормално, без страв. Амин! Повелете со вашиот пригоден говор. Како мал, го пречекав другарот Тито и можам да ви кажам дека во моето срце се чувствуваше голем трепет. За жал, другарот Тито почина, но истиот тој трепет во срцето го чувствувам и денеска, кога пред мене се наоѓа овој пакет со вас капоцена течност што за нас живот значи. За таа цел ја организирав оваа мала свеченост и по повод оваа свеченост ја поканив оваа дама госпоја која ни доаѓа од културно-уметничкото друштво Сонцето секогаш заоѓа на запад. Браќа и сестри, да се фатиме на оро. Македонија заслужува и треба да го провесели, да се провеселиме во овој момент. Кај знае овој да игра наши орове?
Наше, е, наше ора цел свет го знае, бе, господи. Мистер, мистер, what your name? Добар ден, јас сум Јовче од Керамидница. Како бе Јовче од Керамидница, како? Јовче од Керамидница? Па бев до Србија, си купив еден пакет со пилешки батачиња, си дојдов, вие ме пречекавте, фала на приемот, ова не ми го заборавам цел живот, фала многу. Сигурно се случила некоја грешка. Кај се вакцините, бе? Вакцините, кај се? Леле! Пилешки батачиња. Джабе и поезија и се. Се джабе, да. Дички, денес 28 февруара? Не, 27 в сабота. Тре, бе. Што? Сум глутнал датумот, бе. Е, ако не, па и утре ќе повторим ова истава церемонија. Ако не утре, па, задутре, на 29 февруари ќе стигнат милион вакцини. Бе, како 29-ти? Овој месец има 28 дена. Ај па ти не цепи длачица. Ај бе, ти собира бе батаците, носи таму, ајде. Ти многу не сеса. Бе, си извинувам се, не беше моја. Ајде, ајде, ајде. Вие ме се опрефташе. Девојче, значи, задутре. Дефино, пред карантино. Корона, чао, ајде, чао, ајде, чао, чао, чао. Дайте кафана, екипа збрана. И на кухе полудиме. По четири зида, каде да идам? Корона, чао, ајде, чао, ајде, чао, чао, чао. И пак по старо, да живне народ. Маќе се препородиме. Брастет, брастет, овде га завршија голема работа. Носиме маски, кода сме хаски. Корона, чао, ајде, чао, ајде, чао, чао, чао. Покажи фаца, дај да те бацам. Без љубов ќе се мрднеме. Како на ланци, држи дистанци. Корона, чао, ајде, чао, ајде, чао, чао, чао. Ни фали гужва, ни фали дружба. Да може да се гушнеме. Нека слайв тамо, ти млада дамо. Корона, чао, ајде, чао, ајде, чао, чао, чао. Лаќа нервоза, оди страпоза. И само да се јадело. Ама ке пројде, живот ке дојде. Корона, чао, ајде, чао, ајде, чао, чао, чао. Ни фали плажа, гужва гњаважа. И кода ништо не било. Ни фали гужва, ни фали дружба. Само да биде весело. Почитувани слушатели, и овој пат добивме доста честитки по повод минато неделната програма. Лика Панчо, слушајќи програмата, се расплаче. Не треба уште многу, многу часа и денови да се искажи тортурата и трнливиот пат на тие деца протерани. Како што кажав, во границите на моите можности, ви предвидев мало сеќавање, а по барање на многу слушатели, денес ќе ви донесам други искази. Најпрво, со оглед вчера беше мртва сабота, на сите деца протерани, кои не ја дочекаа слободата, одејќи по тој трнлив пат, згаснаа нивните животи, не можејќи да се вратат и да се видат со своите родители. Но тамо на тој свет, тие се заедно со своите родители. Бог да ги прости и нека ми е вечен помен. А сега ќе ви донесам друг прилог од тие деца протерани. Лерин стана Флорина. Македонското име на Костур се смени со грчко име Касторија. Солун го доби името Тесалоники. И многу други топоними. По големите етнички промени, грчката држава ја засилила политиката на денационализација и асимилација на македонскиот народ. Целокупната државна надградба, просвета, државна администрација, црква, војска биле ставени во служба на оваа политика. Грчкото училиште било местото каде македонците за прв пат се сретнувале со грчкиот јазик,
а за побрзо изучување на истиот, редовно се предавале два часа, грчки јазик и грчка историја, а сите други предмети се учеле низ песни и играње. Просветата се одвиваше во тој период ненормално. Се учеа песни и игра, но да се слуша колку почесто грчкиот збор, за да се совлада грчкиот јазик. Секое дете задолжително требало да знае грчки јазик и историја и да се гордее дека е грк, да знае за славните битки на нивните предци, во Маратон, Термопилите, за јуначката и славна борба на андартите, така наречени македономахи, начело со Павло Смелас и Германос Каравангелис. Дојде многу тешко на мајка ми, на татко ми, кога се дојдов дома јас. Кога пеев грчки јеројцки песни, тие ми рекува, му закачи нож, а мене ми кажуваја за што. И зае доста време пра да ми каза, оти ние не сме грци, и тие песни што ги пеев јас против нас. Еден ден беме во скујлата, и даскло беше надро од румбо, шо кажем, излезено, и неколку деца потим да пееме македонски песни на чупината, you know. И кога дојде даскало опет о румо, една чупе станува, веле така и така, Джордж, и обе пеја македонски, му веле на нас на дечина, да. И даскало веле, кој пееше македонски, ти му кажи, тој, јас за пееше македонски, даскало, зашто пееше македонски, ја може че спиеш, и фаде да ма бие. И на школото кај Кјодев, мава, ќе ме пушеше учителу, ој да ми сечеш две прачки, една по дебела, една помала. Кој ќе дојде внатре во школото, 10 ќе манеше на едната рака, 10 на другата. Од друга страна пак, учениците и младото грчко население, без разлика на неговото потекло, морале да знаат за злосторничката активност на комитаџиите, начело со Лазо Поптрајков, Пандо Кљашев, Васил Чакаларов, Митре Панджаров и други. Почнаа мерки да се забранува воопшто да се користи македонскиот јазик во било каков облик, во било каква средина, од домовите до пазарот, до полето, дури и ако некој прозбори македонски на некој животно, на волок кај што ора или на кучето за да го викне да дојде до него, големи беа казните и со тепање, со затворање. А исто така имавме и многу голем број случаеви каде што физички беше сечен јазикот на македонци, предежно на мајките македонки, за да не може да го пренесат јазикот на новите поколенија, значи на нивните деца. Најсуровиот напад врз македонскиот народен јазик го реализирал диктаторот Јоанис Метаксас во 1936 година. Вијеос екселенизмос кој егине сте диаркија тис Метаксикис δικτατορίες. Αυτό σημαίνει τότε απαγορεύεται η δημόσια χρήση αυτού του ιδιώματος. Тој ја забранил употребата на македонскиот народен јазик не само во секојдневниот живот во селото, во обичната комуникација, на пазарите, свадбените или погребните ритуали, туку и во рамките на семејството. Секој што ќе продолжи да зборува на македонски јазик беше уапсен, беше однесен на судот и беше казнет парично или и со затвор, во меѓувреме и со тепање, со заплашување, со тероризирање. Кубење на мустаки, триење на јазикот со лута пиперка, плукање во уста, пиење рицинус. Ако не сте живееле под грчка диктатура, не знаете ништо. Они што велат СС германци, то ништо не е. Овие са луѓе што, ја са чудев си вела, овие луѓе, све ни зедоа, не истера. Ни све беше наше, се си вел него, и уште ние сме криви. Оντос гнорижуме оти стин периодо ту метакса υπήρξαν διώξεις ανθρώπων που μιλούσαν αυτά τα ιδιώματα, διότι τότε ταυτίστηκε στην αντίληψη του Έλληνα ότι η Βουλγαρία ήταν το κίνδυνος, έχει αναθεωρητική πολιτική στα Βαλκάνια. На Балканите тоа не само кон Српската Македонска, туку и кон Западната Тракија. Источна Македонија се бараше од граѓаните грчка свест. Ова е во рамките на процесот на погорчување. Грците не викаа, пали говори, Булгари. Ја памтам на час
кој одевме у школа. Прво што беше као химна, ја кажа химната грчка и кречи кој е најголем душман на Грција и Бугарија. Истовремено, секој македонец без разлика на неговата возраст бил принудуван да ги посетува така наречените грчки вечерни училишта и задолжително да го изучува грчкиот јазик. Грагените мора да ги боедисуваат за да се гледа грчкото знаме. Цаксира се викаше, како дена го памтам, се качи на црквата на високо место и собра цело село и вели во език треба да се пикне од земјата. Имаше таква група луѓе грци, кои беа дојдени грци, не од нашите македонци, кои одеа навечер под пенџерињата и прислушкува на кој јазик се говори дома. Вратите, клученците му клававме книга, да не се слуша гласо. На пенџерите клававме кабина, да светлото да не бие, да не се слуша нашиот јазик, што се зборуваме со мајката и таткото и бившо, или пријатели, гости кои ни гредеа. Забрането беше дури и плачењето на мртвите во гробиштата да се изведува на македонски јазик. Мораше да биде на еден странски јазик за населението што воопшто не го познават. Да не тупни тапан, вели, али гајда да засвири, вели, али шупелка да засвири, вели. Оти целите ќе ојте, вели, под затвор. Заради кршење на забраната за користење на македонскиот народен јазик, речиси 4500 македонци биле осудени и пратени на грчките острови. Татко ми, дедо ми, мајка ми, баба ми, сите, тие ги тепала немилосрдно. Немилосрдно ги тепала луѓето, да ги враѓат, да ги понижуваат. Ако македонците се многу непожелни во периодот меѓу двете светски војни, тие стануваат особено пожелни во почетокот на Втората светска војна, односно италијанскиот напад врз Грција, бидејќи при отварањето на тој италијанско-грчки фронт, македонците се испратени во првите борбени редови да ја бранат државата која што никогаш не сакала да ги признае како македонци. Од вкупно 300.000 мобилизирани војници кои биле испратени на фронтот со Италија, 80.000 биле македонци. Во војната со Италија имало околу 12.000 жртви, од кои една третина биле од Егејска Македонија и Западна Тракија, односно етнички македонци. Почитувани слушатели, се чувствувам горд што бара малку ги ублажив болките на децата протерани. Јавно тоа го викам. Дека тие не беа деца бегалци, тие беа деца протерани. Европо, тоа ли е лулката на демократијата? Почитувани слушатели, ви благодарам за вниманието и ви поздравувам со оваа песна. Ти луѓе лошо ми направи.
Почитувани слушатели на македонската радиопрограма Оро Македонско, Детројт и Чикаго, добар ден! Добар ден и на вас, господине Бошко Рајчевски Пелистерски. За најновите случувања од Република Македонија следете не во продолжение. До апликацијата за попишување на менета за диаспората може да се пристапи само со IP адреса од странство. Секое нарушување на процесот на прибирање на податоци е казниво со законот за попис, наведуваат од Државниот завод за статистика. До апликацијата може да се пристапи само со IP адреса од странство. Пристапот од Република Македонија е невозможен, токму поради тоа што апликацијата е наменета само за државјаните на Република Македонија кои живеат надвор од неа. Но секое нарушување на процесот на прибирање податоци е казниво со законот за попис, односно согласно член 49 од законот за попис на населението, тој што ќе уништи, прикрие, оштети, приправи или на друг начин ќе стори да бидат неупотребливи внесените податоци на пописната апликација, ќе се казни со казна затвор од најмалку 3 години, наведуваат во соопштенијата од Државниот завод за статистика. Оттаму потенцираат дека внесувањето на податоци преку прикриена IP адреса, односно самото користење на таква алатка за внес на податоци во пописот, се смета за спротивно на законот за попис и методологијата за подготовка. Организирање и спроведување на пописот 2021 може да подлежи на санкции од причина што представува лажно представување и лажно давање податоци. Според премиерот Зоран Заев, процесот на попишување на диаспората не може да биде нарушен со попишување на лица од територијата на земјава. Бидејќи системот и компарацијата на податоците со дата базите, тоа ќе го откријат и поништат. Не ги знам сите технички детали, тоа што го знаме дека по прибирањето на податоците се прави компарација по 8 бази на податоци. Државата потоа со еден клик може да види кои граѓани се нерезидентни, односно се повеќе од една година надвор од државата. Сите други граѓани кои се во странство помалку од една година, па дури 11 месеци се резиденти. Иако во моментов може да се попиша некој што и 2 месеци надвор, според Евростат и по меѓународните стандарди, тој е резидент, односно не спаѓа во групата диаспора или нерезидентно население, рече Заев одговарајќи на новинарско прашање по посетата на Народната кујна во Шудо Оризари. Лидерот на опозицијската партија ВМРО-ДПМН, Христијан Мицкоски, оваа влада не е способна прегорена улична сијалица да смени, а не пак да организира сложена статистичка операција попис, изјави тој. Уште при првиот ден на евидентирањето на диаспората се случи крах на апликацијата. Прво системот падна, слично како и училишниот онлайн систем. Потоа во истиот можеше да се попише било кој со лажни измислени податоци. Се покажа дека од диаспората може да се попише секој граѓанин кој живее во Македонија. Тоа докажува дека владата и Заев, како и за се друго, не се способни да спроведат било каков процес, истакна Мицкоски. Крајно невообичаено и секако надвор од внатрешните процедури на Алијансата е председател на една земја членка на НАТО да ги повикува своите служби за безбедност да реагираат за наводно кршење на правата на граѓаните во друга земја членка на НАТО. Е став на председателот Стево Пендаровски во однос на последните случувања во Бугарија со председателот Румен Радев кои се однесуваат на македонско-бугарските односи. Собранието вчера попладне изгласа доверба на владата, откако претходно тоа од пратениците усно го побара премиерот Зоран Заев. Опозицијата не присуствуваше на седницата за време на гласањето, а доверба на владата и дадоа 62 пратеници. Гласањето за доверба беше без претходна расправа, според собранискиот деловник, во случај кога прашањето за доверба на владата го поставува премиерот усно на седницата на собранието. Пратениците се изјаснуваат на истата седница без расправа. Според премиерот Заев, тој е прв кој што побарал доверба на владата од самостојноста на нашата држава. Тој пред гласањето истакна дека побарал пратениците да се изјаснат за доверба на владата, за да се разјаснат некои работи што во јавноста ги наметнаа опозицијата околу владеачкото мнозинство во собранието. ВМРО-ДПМН, според него, ќе остане запаметена по тоа што, како што рече, беше најголемиот кучничар на реформите, мерките и политиките што се во интерес на граѓаните. Пратеникот на ВМРО-ДПМН Никола Мицевски пак пред напуштањето на седницата го обвини парламентарното мнозинство дека нема храброст да дозволи тридена расправа за, како што посочи, да ги кажат сите аномалии на владата. Актуелната влада на Зоран Заев беше избрана на 31 август 2020 година по предвремените парламентарни избори на 15 јули.
Вчерашното гласање беше прво изјаснување за доверба на владата по нејзиното формирање. Повторно прашање за доверба на владата не може да се постави пред истекот на 90 дена од последното гласање за доверба. Освен ако прашањето за доверба го постави мнозинството од вкупниот број пратеници. Македонија покажа дека за инвеститорите е многу попривлечна од многу економии во регионот, како и дека имаат доверба во политиките кои се спроведуваат. Оцени министерот за финансии Фатмир Бесими денеска на пресконференција за вчера издадената еврообврзница. Македонија вчера ја издаде осмата еврообврзница во вредност од 700 милиони евра. Со неа ќе се врати долгот по основ на третата еврообврзница од 2014 година во износ од 500 милиони евра. Нето повлекувањето по основ на оваа аукција изнесува 200 милиони евра и остатокот од средствата ќе се наменат за финансирање на буџетскиот дефицит. Примарно овие средства ќе се насочат кон економските и здравствените мерки за справување со ковид кризата и закрепнувањето на нашата економија, тоа што беа и главните приоритети при донесувањето на буџетот за 2021 година. Според министерот, каматната стапка што се постигна на вчерашната аукција е убедливо најниска споредено со предходно издадените еврообврзници. Таа изнесува 1,625% или за 1,125% поени помалку од еврообврзницата од 2018 година, која досега имаше најниска каматна стапка од сите наши обврзници. Она што е особено охрабрувачки од аспект на меѓународниот пазар на капитал, е дека за само 9 месеци има значително подобрување на перспективите на нашата економија и незиниот потенцијал кај меѓународните инвеститори. Така, каматната стапка на седмата евроврзница, која беше издадена на почетокот на корона кризата во јуни 2020 година, изнесуваше 3,625%. Сега каматната стапка е 1,625%, или за 2,05% поени помалку. Во овој период се донесува и почнаа да се спроведуваат третиот, четвртиот и петти пакет на антикризни мерки, кои заедно со другите политики влијаат сигурност за нашата економија кај инвеститорите. Од таму, цената на капиталот кој ни го позајмуваат е поисклучително пониска каматна стапка, која е приближно иста на цената на домашните државни харти од вредност со слична рочност. Тој наведе дека заедно со преземените обврски и отплата на обврските кои достасуваат, проекциите на Министерството за финансии покажуваат дека државниот долг на крајот на годината ќе изнесува 53,2%, додека јавниот 63,4%. Соопшти дека наплатата на приходите во буџетот во февруари се враќа на нивоот пред кризниот период. Се очекува постепено стабилизирање и ревитализација на економијата. Ви благодариме на вашето внимание. Свој придонес за подготовка и реализација на овие вести даде председателот на Македонската алијанса Ѓорѓија Ѓорче Атанасовски. Со ова, драги слушатели, нашата радиопрограма Оро Македонско за денес ја завршивме. Слушајте идната недела на иста радиостаница и во исто време. За сите информации телефонирајте Микајмене Бошко Рајчовски Пелистерски на телефон 810-335-5552. Ви посакуваме пријатно неделно попладне.